Искреноста, вистината и реалноста се основните постулати врз кои довербата од 10.000 граѓани ја дале на Граѓанско-демократската унија за само една година од нејзиното постоење. Бројката ја охрабрува нивната заложба, 30-годишната политичка биполарност во независна Македонија конечно да си замине од политичката сцена. Сметам дека барем еден политички субјект или група граѓани или група луѓе треба да се спротистават на ова политичко лицемерие и на овој политички популизам. Граѓанско-демократската унија е препознатлива од граѓаните по тоа што ги заснова своите ставови на реалноста и вистината. Се трудиме што е можно помалку да има политиканство и што е можно повеќе конкретни решенија за конкретните проблеми во нашето општество. Токму овој начин на делување Граѓанско-демократската унија ја ставаат во редот на етаблираните субјекти во македонското политичко милје. Граѓанско-демократската унија е една од малкуто партии кои што за таков краток период од време успеа да стигне до максимален број на граѓани, да ја претстави својата визија, своите видувања во општеството и се надевам дека веќе нашите сограѓани во наше лице и во политиките на Граѓанско-демократската унија гледаат сериозна алтернатива на тој бипартиски, биполарен политички модел помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Добиената граѓанска доверба е ветар во грб за демократите на Колев да се вклучат во најавената трка за пратеничко место во македонското собрание за во април вгодина. Во меѓувреме, интензивно ја надградуваат политичката платформа за наредниот период, не отстапувајќи од основните принципи спомнати на почетокот од овој рапорт. Затоа со полна парија работат и дваесетината канцеларии во исто толку градови во Македонија, меѓу кои и Штип. Водени од начелото на вистината пред се, тоа е тоа луѓето што го препознаваат. Бидејќи 28 години, ние сме учени на едно поинакво нешто, додека сега ние пробуваме да покажеме дека може и поинаку. Презентирајќи го сработеното, Граѓанско-демократската унија синоќа на пригоден начин пред членството, симпатизерите и заинтересираните граѓани одбележа една година од основањето. Експозе за едногодишната работа поднесе лидерот на партијата Петар Колев.